Просо Хелда Рогач Маджун. Здравите производи се се позастапени во рецептите на детското мени, а мајките се повеќе на приоритетно место ја ставаат исхраната на нивните деца, затоа што е директно поврзана со нивното здравје. Дополнително, стануваат се посвесни дека природната медицина и употребата на разни билки и зачини го подобрува одбранбениот систем на организмот, а истовремено делуваат и лековито. Современите мајки во последен период многу внимаваат на исхраната на нивното дете и затоа гледаат да се хранат се поздраво. Од билната аптека, тука во Тетово што е, може да се набават просо, амарант, киноа, хелда, што доста ја користат мајките во последно време за своите деца. Исто така, во кашичките домашни, што ги приготвуваат, ставаат малтекс, маджун, за накачување на имунитетот на децата. Исто така, значи, кашичките, што им ги приготвуваат дома на децата, се поблудкави, затоа мајките користат хималајска сол за солените кашички, а за благите кашички се употребува кокосовото масло, што им го засладува до некој степен, а е скроз природно. Освен тоа, денешните мајки, што се едуцираат по интернет, по новини, исто така во последно време и самите лекари им кажуваат како да ги конзумираат производите од здравата храна. Наместо благо да им дадат брусница, сушено овошје, друго, коктели, што се на природна база, а наместо солено, место да им даваат чипсови, може слободно да им дават интегрални грицки, што се исто така многу вкусни. Токму со здравите производи Блажевска препорачува да се подига имунитетот кај децата. Им препорачувам на мајките за оваа зима да го подобрат имунитетот на децата со чајот за имунитет, со матичниот млеч, со прополисот и со другите препарати од билна аптека и здрава храна. И би сакала да се надоврзам дека оваа сабота на 19 ноември во билната аптека Каршија Музичко ќе гостува професор Марија Тодорова, значи за сите мајки може да дојдат да се едуцираат, а исто така и постарите луѓе што ги интересира може да прашаат и тоа бесплатно. Од 11 до 1. Здравите навики се стекнуваат од најрана возраст, затоа е многу важно децата од мали да почнат да живеат здрав живот. Денот да се започне со чај, а да се продолжи со исхрана сведена на зеленчук, овошје, жита и варена храна, со умерено внесување на млечни производи, советуваат нутриционистите.